Добар ден и добре дојдовте. Петок 18 часот, што би значило дека веќе сме во вашиот редовен термин за емисијата Бумбар на телевизија Нова. И денес вие го бирате настанот на денот преку јавување на нашиот телефон, преку пишување на Facebook, на Twitter, на сите социјални мрежи кои што ви стојат на располагање во наредните 40 минути. За да биде поедноставно, се одлучивме за два настана за кои што можете да се јавувате, ќе ги погледнете сега, а веднаш потоа телефоните ќе бидат активни и ќе имате по една минута на располагање. Започнуваме со првиот предлог. Што е прифатливо за Зоран Заев и неговата партија? Во телевизиско интервју, портпаролот на ДУИ откри дел од она на кое се согласил Заев зад затворени врати. Договорот на СДСМ со ДУИ предвидува до 5000 евра казна за неупотреба на албанскиот јазик, двојазични пари, собраниски седници на албански јазик, двојазични судски процеси, говорење албански на министрите албанци во владата, а двојазични треба да бидат и информативните табли. Одиме со предлогот со реден број 2. Македонија постигна извонредни резултати во последните 10 години во однос на индексот на економски слободи. Тука сме да ви честитаме и да го уважиме вашиот напредок. Треба да се гордеете затоа што ваков напредок не сме виделе на друго место. Ова се пораките од представниците на фондацијата Heritage, Тери Милер и Антони Ким, кој јавно го презентираа најновиот извештај на Heritage. Според истиот, Македонија во конкуренција од 186 земји е рангирана на 31-то место, со што годинава е подобрен рангот за 16 места во споредба со лани, додека во споредба со 2006-та има подобрување од 47 места. И сега веќе ги отвораме и телефоните и социјалните мрежи за сите ваши јавувања. Заев предвидел казни до 5000 евра за неупотреба на албанскиот јазик, односно се согласил на ова. Ова го истакна Бујар Османи на телевизиско интервју. Ни откри дел од она што е договорено во нивните преговори. Или Heritage, напредокот на Македонија во овие 10 години е огромен. Кој ни се јавува на 240-2002-002 или 240-2005? Дали го имаме првиот гледач во живо? Го имаме. Добар ден. Ало? Добар ден, со кого зборувам? Добар ден. Со кого зборувам? Со Маре од Струга. Господја Маре, зашто се одлучивте вие? Јас за првава тема се одлучив. Мислам дека Заев малку да има доблест да се јавит на сите негови гласачи да му ја објаснит неговата платформа, затоа што мислам дека неговите гласачи не ја знае добро таа платформа што содржит. Mm-hmm. Тоа е се? Црмбумбар, значи... Уште имам. И затоа, ако тој... Значи, јас мислам дека и другите гласачи немат да се согласат со ова негова платформа и затоа треба ние сите заеднички да станиме во одбрана. Последно мислам дека е овој последен момент за одбрана на нашата држава. Како, како ја замислувате таа одбрана? Страш, па одбрана против ова платформа од Заев. Добро. И од овие платформата што е барајат и од другава страна, мислам, од албанските партии. Значи, мора дефинитивно во ова да станиме сите во одбрана. Инаку, ова што го гледам стварно многу ме вознемирува. Добро. И не дека до сега велеа бегале младите од државава, ама сега уште повеќе ќе бегаат. Ова, значи, недозволиво е да се допушти во никој случај. Во никој случај. Многу сме револтирани, значи. Заев прифатил 5000 евра казна, односно до 5000 евра казна за неупотреба на албанскиот јазик. Бумбарот е црн, прв во табелата. Црн, секако, црн, веќе колку нај него. Го запишуваме првиот бумбар во табелата. Господја Маре, ви благодарам. И сакам, значи, сите стварно гласачи да е слушна неговата платформа. Јавно да излезе со неа. Јавно да излезе, затоа што мислам дека не верувам дека сите со него ќе се согласат. Што тоа е значи готова ударна бомба е за Македонија и готово како атомска бомба.
Ви благодарам, господја Маре. Пријатно, фала. Поздрав се најубаво и ве гледам уште еден бумбар и тоа исто црн по боја за предлогот со реден број 1. Уште некој гласал. Сега имаме гледач во живо. Добар ден. Кој ни се јавува следен? 2402002, 2402005 и кој е на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, со кого зборувам? Александар од Скопје. Александар, да го слушнеме вашиот избор. Еден голем црн бумбар за првиот предлог. За првиот предлог. Ваш коментар? Сите македонци, кои се вистински македонци, треба да станеме на нозе, како што рече гледачкова пред мене. Да се одбраниме државата на еден демократски, еден нормален начин, а не ненормален како што праја овие од црената револуција кои одеа по улиците и уништуваа се што е државно. Да излеземе македонци по улиците и да се одбраниме татковината, затоа што верувајте. Ако се донесе овој закон кој Зоран Заев го дал на албанците, само за да дојде на власт, не мислејки на иднината на нашата држава, готово е со нас. Ако се прогласи таа двојазичност, тука ќе заврши со Македонија. Народе, мора да се освестиме и да станеме на нозе сите, затоа што ова, ако се спроведе, ни отиде државата. Нашите деца и внуци ќе бидат туѓинци во собствената држава. Јас не знам, меѓутоа сигурен сум, дека онија на 11 декември, кои се излажаа и го поддржаа Зоран Заев, тега увидоа за кого гласале. Гласале за едно проклетие на Македонија. Гласале за еден странски платеник. Ова сето е странско сценарио. Заев не е толку интелигентен за ова сето да го смисли. Ова сето е странско сценарио за уништување и поделба на Македонија. Спасот од сето ова е обединување на македонците, да станеме сите на нозе, да ги преполниме улиците и да покажеме дека не дозволуваме никој да се игра со Македонија, затоа што за Македонија гинеле и лјадници, и лјадници наши браќа и сестри, наши војводи и линденци, Народно-освободителната борба и бранителите од 2001 година, чија крв се уште не е исушена, чии рани на нивните мајки се уште не се затворени. Па зарем сега се нашол некој ќе ја дели Македонија и ќе прави двојазичност на цела Македонија, како тоа да му се нивите од муртино. Затоа за крај, повикувам на обединување на целиот македонски народ, да бидеме на готов. Гледаме денеска Ахмети дава друга изјава. Меѓутоа, сето тоа може да игра за да се замаи македонскиот народ. Македонци, да бидеме на готов и да го чекаме повикот за одбраната на татковината. Пријатно. Благодарам, Александар. Поздрав до вас. Гледам дека на Фейсбук имаме доста случувања, но подоцна ќе одиме со Фейсбукот да видиме што ни се случува на телефонските линии. Добар ден. Добра вечер. Тај. Добра вечер. Повелете, со кого зборувам? Тето е добра вечер. Добра вечер. Така. Мило ми е што се гледаме после не знам колку време. После неколку години. Е, после неколку години од Македонија црн бумбар за Заев. Црн бумбар. Зошто? Замислете сега, јас се викам Јовица од тето, Сабајлија се разбудим, Заев потпишал, јас сум Јонус. Сабајлија се разбудим и оп. Благодарам. Ако е тоа се? Се исклучи господин Јовица од Тетово, запишан му е црниот бумбар за првиот предлог, 9 се исто така црни, значи сите се црни. Имаме и едно јавување на темата 2, Херитич, напредокот на Македонија, економскиот напредок на Македонија во овие 10 години е огромен, велат аналитичарите од таму. Македонско сонце, браво за братот. Ана Котевска ни дава бел бумбар за бројот 2. Лидија Димовска дава црн бумбар за првата тема. И тоа е во моментот. Продолжуваме понатаму. Исто можете и на Твитер да коментирате со тоа што ќе го користите хаштагот ТВНОВА. Добар ден! Добра вечер, Тања. Добра вечер. Еве од сега натаму добра вечер ќе биде. Со кого зборувам? Нека биде. Тале од дека Прилеп. Тале вашиот избор. Тоа секој македонец, вака, значи душа ми се радува кога значи слушам вака достојни и свесни македонци со љубов зборуваат за Македонија, за одбрана на се македонско. И дај Боже они значи заведени СДС-овци што гласаја за ова велепредарство на Заев и за таа партија за која значи сам
Прчко вика дека е албанска партија. Значи, милуме, ги повикувам, значи, тие кои се покајале сега масовно, тие, значи, членови македонци од СДС, масовно пред штабови нивни да излезат и да кажат дека тие не се соучесници во оваа велетрдаство на Заев и тие околу него и своите гласови дадени за СДС да, да се ги возвратат со изјава дека ние не гласавме за велепредарство. Оти така својот изволкан образ би си го обелиле на некој начин. А вака, ако останат до крај поддржувачи, само си прават зло на себе си, зло на своите деца и зло на своите внуци. Нека мислат малце со разум, а не со инет и со без кон самоуништување. Значи, давам црн бумбар за, значи, ова, за првиот предлог. Ова, значи, да, да, даде. И сега се прашувам на Сивелан Вакар. Кога еднаш овој Заев и овој од СДС ќе одбранат нешто македонско? Кога, кога? Што македонско одбранат и во овие 25 години наша слободна, независна македонска држава? Знаме сменија и замразија. Ко по Грчија вика дека било грчко. А грците вика дека е македонско, само дека е македонско било грчко. Така викат грците. Че што македонско ти одбрани, јас ги прашувам нив. Око не му трепнува за македонски јазик, за ништо македонско. А како еднаш во тие, во таа нивна свест нешто човечко македонско не проработи? Зошто еднаш не се получи од овие албанци кои во наша Македонија, па и кај да се, се своје бранат, се китат со своје знаме кое не го менуваат, се китат со својот нивен албански јазик, албанско писмо и со се албанско. Значи, како еднаш не се получи од тие албанци? Овие во своја Македонија јавно, јавно, бесрамно, се своје, се наше предаваат, мразат, утврлат и уште се прават паметни. Абе, луѓе, срамота е, срамота е. Здрави живи се негово. Поздрав се негово, Тале, ве поздравувам. Проштевајте, ви благодарам за јавувањето. Проштевајте за се. 240-2002, 240-2005 се телефоните на кои што комуницираме. Гледам Facebook доставување, црн бумбар за првиот предлог. Сакам да ги прашам, Османи Заев, колка ви се казните за албанците, вработени во обштините Струга, Кичево, Тетово, Гостивар, кои не знаат да бекнат македонски? Колкава е казната за села, што и официјалната страна на обштината е само на албански? Се на се, јасни се двоструките аршини, типично за фотелјаши, вели Билјана. Коцич, Коцич веројатно е ова. Горан Фаст Петкович, бел бумбар за предлог број 1. Баравте, добивте на здравје, нека ни е вели тој. Зоран и Елена Ристови даваат црн бумбар за првиот предлог. Ова веќе не иде на добро. Овие три бумбари кои што ги прочита, веќе ќе можете да ги видите вметнати во табелата. Тоа се се ваши гласови. И продолжуваме понатаму со телефонските јавувања. Добар ден, добро вечер. Кој ни се јавува следен? Викам добар ден, добро вечер. Со кого имам чест? Имате чест со Мусли да зборувате. Повелете, Мусли, зашто се одлучивте? Па ја се одлучив за првата тема, бел бумбар. Тоа ќе биде третиот бел бумбар на оваа тема, да чуеме коментар. Да коментирам како и другите што коментирам. Секако. Јас стварно се чудам од каде се излезе оваа казната од 5000 евра. Тоа не сум го слушнал. Ги пратам дебат. Ќе слушна, деве, јас ќе ви ја пуштам. Веднаш после вашето јавување, ќе ја пуштам изјавата да ја слушнате. Добро, сакам да ја слушнам. Така. И видете вака сега. Значи, албанците не ја сакат Македонија, така? Вака како што се јавуват овие во Мороќеве, значи, албанците не ја сакат Македонија. Ако не ја сакат Македонија, како може во сите сфери учествуват и албанци, и во градење, и во спортот. Од што се тогаш незадоволни албанците ако учествуваат во сите сфери? Како? Велам, од што се тогаш незадоволни албанците ако велите еве самите учествуваат во сите сфери? Епа, видете вака, Тања, први треба да видите што Никола Груевски има разговарано со Али Ахмет. Се има прифатено, само Катиса Јадева не. Знаете зошто не? Пошто се прљави. И немојте се запнале, Заев ја продаде Македонија. Не, Македонија нема да биде продадена. Македонија ќе живе
со македонци, албанци, со сите народности кои што живеат, а не значи дека мора да владе ВМРО ДПМН. Еве како албанец да ве прашам, денес имавме една изјава, дуј вели дека може би ќе останува во опозиција. Што мислите за тоа? Остане, голема работа ако остане во опозиција. Што велите за идејата малцинска влада? Па голема работа ако остане. Та, не, ако вели така дека ќе остане во опозиција и за стално ќе биде во опозиција. Има други албански партии кои ќе ги водат албанците заедно со македонците. Ви благодарам, усли за јавувањето. Бумбарот бел по боја, ви е запишан за првиот предлог. Продолжуваме понатаму. Добро вечер, со кого зборувам? Ало, Елена од Карпош. Повелете. Добро вечер. Точно е дека албанците многу ја сакат Македонија. Ја сака за себе, не ја сака за македонците. Е, сега вака, нека ни назрави пензионери, јас сега чекам пензија од 500 евра и нека ми израдува Заев и мене. И колку сме таму, 25.000 и 200.000 пензионери, сите чекаме по 500 евра пензија. Тоа беше обечањето. Предизборното кога... ветување. Да, кога сега вака, он успеа Македонија да ја раздроби, да ја продаде, да ја предаде од туѓа земја, од Сараево, да објави се што постигнал, е па сега нека објави и по 500 евра пензија. Нели тоа беше во обечањето. Он се исполни, што веќе нова земја, дека ќе растури, дека ќе направи кантонизација, дека ќе направи двојазичност, дека ќе го пробие уставот, све исполни, уште да ги исполни пензиите по 500 евра. Црн Бумбар нека биде. Благодарам, поздрав до вас. Дали може Црн Бумбар и за првата и за втората тема? Знаете колку црни, колку црн дјавол? Коментар само за втората. За втората? Ако сакате веќе. Значи имаме... Добро, добро, нека биде тоа се. Вие слушате кој се јавува и кој кажува бел бумбар. Секој има право да се јави, секој има право. Јас ви благодарам за јавувањето. Телефоните се отворени за сите, значи слушаме секакви размислувања, секакви ставови. Ги молам сите, значи да биде сето тоа во рамки на пристојното, искажаното и целта ни е тука да го избереме настанот на денот, да создадеме една реална слика за тоа што се случува во државата, затоа и третираме вакви теми кои што се најактуелни и најатрактивни. Многу ви благодарам за јавувањето. Јавете ни се повторно веќе од понеделник. Бумбарот ви е запишан и продолжуваме понатаму. Добар ден, добро вечер. Добро вечер, Тање. Повелете. Боне од Битола. Боне, за што се одлучивте? Најголем црн бумбар за првата тема. За првата тема. И вие, ваш коментар? Е, сега, мој коментар е овај. Нека не се загрижува македонскиот народ. Нека не се загрижуваат добрите албанци. Македонија нема да се редефинира. Македонија ќе се остане унитарна земја, а Заев ќе си го најди место за кај што треба. Со Заев има уште 30 души. И 30 души, ако се водуи, сврши мајка песната. Која не ќе ова земја? Кој сака да ја редизимира? Кој сака да ја омаловажи? Да бара нешто што не му следува, кој треба си го бара место за кај што му е. Да се размериме. Немој нека не се плаши македонскиот народ. Државата ќе ја одбраниме. Меѓутоа, да не му придаваме толку внимание на еден уличар. За мене... Без навреди се мове малом. Уличар. Без навреди. Добро, господин Боне. Ви благодарам за јавувањето. Доволно ни кажавте. Ама многу му е заедно внимание како човеков. Узне што може да направи. Ништо не може да направи. Никој не му дава мандат да направи влада. Ви благодарам, Боне. Поздрав до вас, Сена Јубаво. Даниела Василева ни дава Црн бумбар за првиот предлог. Јас сум за 10.000 евра за сите кои не го владеат македонскиот јазик. Веројатно мисли на казна. Среќен празник, Свети Ѓоргија на сите. Македонско сонце, Тања, сликата од изјавата на Заев. Да, сега ќе ја пуштиме, сега ќе ја повториме. Му го должам тоа на господин Мусли. Горан Јорданов, Црн бумбар ни дава за темата 1. Господјата Аджика, откаде е идејата за вакви инспиративни предлози? Треба малку вести да гледате, господја. Срам да ви е. Не ми е срам. Добро, може би по толку одмор, не бев на одмор. Добро, и се вративте во топ форма. Благодарам. Понатаму нема да читаме. Се што имате лично да ми кажете. Симам јас и свој личен профил. Можеме да си покомуницираме и таму. Но темите
значи јас не ги измислив, ги имаше на сите вести, на сите телевизии, на телевизија Нова исто така, се дискутираат и меѓу луѓето надвор кога ќе излезете, значи така се бирани темите, а за многу од нив и пишувате, значи во на Facebook, на Facebookот на телевизија Нова и ни пристигат најразлични предлози што се може да биде ставено како тема, па јас ве поканувам еве да учествувате со ваши предлози, така што веќе од следната емисија ќе можете и да ни се јавите и да учествувате. Но во секој случај благодарам што ни го одвоивте дел од вашето време и што прокоментиравте на Facebook. Продолжуваме со она што му го должам на господин Мусли, доколку е подготвено, би сакала да ја слушнам, да ја слушнеме сите. Изјавата на Бујар Османи, дадена за една телевизија, за едно интервју, во кое што тој кажува што се договориле со Зоран Заев, односно што Зоран Заев прифатил. Да слушнеме. Мбројте до Джуас Шибе. Кто јам парапар шум чарт механизма пр мониторими не пордоримите Шипес, де санкционимин е мс пордоримите евентуалите Шипес, ме джоба прецизе, биле парашифен 3 милијари 5 евро пр институционин, 30% ексај влере, пр персонин физик, та ати институциони, të gjitha janë definuar të gjitha kompetencat e ati inspektorati, por edhe të agencionit i cili do të bën standardizimin edhe mbrojtjen. Qytetare edhe në banknota? Si pas nenit 8 këti ligji, edhe banknotat, edhe monedat e faktuara do t'jenë edhe në gjuhën Shqipe. Pari lësë dhe mësë, apo e ka përgatitur bëdia? Kene harmonizuar të njëjtin me Aleancën për Shqiptarët? Ligji është i përgatitur nga BDI në koordinim me Aleancën për Shqiptarët ose partit politike me cilët kemi pasur takime në ose tryjes gjatë kësaj periude. Dhe me thëmë, është përcisht i harmonizuar ndërmjet këtyre partive politike. I është dhënë LSDM-së edhe u është thënë grupeve të punës se teksti i ligjit nuk është çështje e negocimit. Eventualisht nëse ata mund të japin vërejtjet juridike në aspekt se si mund duket më mirë ose ato vërejtjet që i dha profesoresha se a janë parë gjitha aspektet juridike të ligjit, mirë po teksti i ligjit nuk ka qenë çështje negocimi, nuk ka pasur mundësi asnjë parti politike të kufizon përdorimin e gjuhës shqipe ashtu siç e kanë parë BDI dhe e kanë paraqitur BDI dhe partitë tjera shqiptare. Еве, вака изгледаше таа изјава за која што зборуваме. Значи, јас на почето ви ја кажав, но еве и да ја видиме со слика, со аудио. Продолжуваме понатаму. 240-2002, 240-2005 се телефоните на кои што можете да вртите и во живо да се слушнеме. Кој ни се јавува? Ало, добро вечер. Добро вечер. Јован се јавува од Скопје. Јован, за што се одлучивте? Јас се одлучив за првата тема, еден голем црн бумбар. Црн бумбар. Коментар. Еве ќе го дадам мојот коментар е следен. Од кога се направи новата територијална подолба во Република Македонија, северозападниот дел во Републиката, во северозападниот дел во Републиката, каде што градоначалници се албанци, во Чаир, во Тетово, во Гостивар, во Струга, јазикот македонски, односно веб страниците кај што се они градоначалници, македонскиот јазик го нема. Нема веб страница на македонски јазик. Да не се правиме толку наивни или да се правиме остроумни како господинот Бујар Османи. Јас го сметав за многу попаметен човек, едуциран лекар и така натака. Меѓутоа, со овие негови изјави изгледа заедно му подлегнал на психата на Заев да лажат и двојцата во дует. Тоа нив очигледно им одговара. Ни еден градоначалник имаше од Советот во Обштините реагирано. Зашто веб страницата на Обштините, каде што се градоначалници, не се на македонски јазик, упорно го негираат тоа и не сека да направат веб страница на македонски јазик. Па до кога вака ќе овде ќе седиме и ќе не дискриминираат ние што живееме во такви мултиетнички општини? И сега одеднаш господинот Бујар Османи па не сека да преговара. Воопшто
давам апел и до председателот на Републиката Ѓорги Иванов. Никаков мандат на вакви дволични луѓе да не им се дадат. Нас не поценуваат од кога е територијалната поделба како македонци. Сега они одеднаш рипнава како некое сенище, подбуцнати од Заев и неговата голема лакомост за власт, да биде албанскиот јазик службен и за надворешна и за внатрешна употреба во Република Македонија. Во ред е нивниот албанскиот јазик е во употреба каде што по устав и по закон каде што има повеќе 20% од националностите, односно албанци. И така е во Република Македонија. Да. Добро, ви благодарам. Одеднаш, и сега одеднаш од сениште се јавуваат некои чуда, некои ѓаволски створења, некои не сакам да кажам дека не знавреди, само ќе ве замолам. Не. Па видете, госпоѓа Тања, не може во Македонија ни еден граѓанин да отвори компјутер и на веб страница во општината да побара некоја информација од инфраструктура и локален карактер. Зашто се упорни они толку, градоначалникот Меджити, Теута, Рифи, Бејта и Зијадин села? Они се најголемите националисти што сакаат сега да го воведат албанскиот јазик, а македонскиот нигде не го воведува. Благодарам. Заев прифатил казни до 5000 евра за неупотреба на албанскиот јазик. Настан во водство е ова. 41 јавување црни бумбари, 4 јавувања за бел бумбар, значи вкупно 45, и 5 јавувања на тема 2, Херитич. Напредокот на Македонија, економскиот напредок во овие 10 години е огромен. Ке се заврта малку наваму за да видиме што се случува на нашиот ѕид, на ѕидот на ТВ Нова, на Фейсбук. Катерина Јовковска ни даде црн бумбар на тема 1. Во меѓувреме и Дејан Маджовски гласаше за тема 1 со едно големо црно бумбариште, вели тој. Мирослав Аврамовски, црн бумбар за тема 1. Мирјана Петрова Зеко, тема 1, црн бумбар, доколку, добро, нема да го кажем ова, успее да собере подписи ВМРО ДПМНЕ, под хитон да си го собере членството и да си ги повика поддржувачите. Ангеловска Стефанка, црн бумбар за тема број 1. И во моментот така е со стојбата на Фейсбук. Продолжуваме понатаму. Кој ни се јавува следен? Ало, добро вечер. Добро вечер. Со кого зборувам? Лиле, Скопје. Лиле, вашиот избор? Мојот избор ќе биде Херетич. Ќе дадам огромен бел бумбар. Да чуеме коментар. Кажам, огромно беше моето задоволство кога видов дека првите луѓе на Херетич беа гости на нашата ТВ Нова. Така. Да. Искрено, луѓето беа до толку со една благодарност, да речам, со една позитивна слика за Македонија во однос на напредокот на Македонија за овие 10 години уназад. Знаете, Тања, 16 место во Европа, 31 место во светот. За една мала земја како што е Македонија, тој е огромен напредок. Кога направија компарација дека од 2002 година до 2006 година, 48 таму, не знам кое место сме биле, дека било видливо дека нема економски напредок. Мене не ме зачуди тоа. А знаете зошто, Тања? Секогаш кога СДСМ е на власт, нема економски напредок. Има индивидуален напредок во нивните джепови. Иначе, напредокот економски, иднината на Македонија, и тоа прашање им го постави новинарката уредничка Билјана. Билјана Трендафилова, да. Да, апсолутно, многу ја почитувам, голем поздрав до Нејзе. Благодарам во Нејзе. Да, сакам да кажам, им постави директно прашање, дали оваа влада, да, каде го гледаат напредокот, луѓето не беа, како да речам, наметливи дека се мешаат нешто во политиката на Македонија. Меѓутоа, де факто, економскиот напредок на Македонија го гледаат во соработката со оваа способна влада. Иначе, ако може само една реченица, доколку ми дозволите, бидејќи немам право на втор бумбар, така. Однос на првата тема, да чуеме? Да, за Заев,
Јас мислам дека велепредавството, кое ќе го плати еден ден, многу храбро го изведува надвор од Македонија. Баер во Швајцарија, па во на Косово, па Раево и сега да дојде дефинитивно на соочување во Скопје пред своите овој од СДСМ, нели колеги, пред целиот македонски народ и да видиме колку храбро ќе ни ги соопшти сите овие нови моменти што ги слушаме во текот на овие денови. Што не ги откри портпаролот на ДУИ. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Белиот бумбар отиде за втората тема. Херитич, напредокот на Македонија во овие 10 години е огромна. Токму така, тимотот Херитич беше тука во студиото на телевизија Нова. Продолжуваме со вашите јавувања. Добар ден. Ало. Со кого зборувам? Добро вечер. Добро вечер. Од Скопје Север Шаван. Повелет. Еден голем бел бумбар за Заев. Да чуеме зошто. Затоа што идниот премиер ќе биде господинот Заев. Дали е тоа се, бидејќи слушам? Тоа е се. Ви благодарам, поздрав до вас, се најубаво. Го запишавме вашето мислење во форма на еден бел бумбар за првиот предлог. И продолжуваме со ново јавување. Добар ден, добро вечер. Ало, добро вечер. Со кого зборувам? Миле од Скопје. Зашто се одлучивте? Црн бумбар за првиот предлог. Вашиот бумбар е црн, да чуеме зошто. Па би прокоментирал за овие луѓе што се јавуваат од Тетово и Гостивар. Се молам, Тања, да поставиш некои теми од тоа, затоа што да се види дека самите албанци не го почитуваат Охридскиот рамковен договор. Ако не го почитуваат тој рамковен договор, зошто бараат нов? Ова е некоја албанизација на Македонија, што е потикнувана и финансирана од надвор. И затоа те молам, Тања, постави некои теми. Јас сум слушнал дека во Струга на општинската зграда се вее албанското знаме, а преку езерото е Албанија. И кога ќе дојде туриста во Струга, кој ќе види албанско знаме, се прашува дали влегал во Македонија или во Албанија. Па самите тие албанци не го почитуваат рамковниот договор. И те молам, поставете тема. Има многу теми од Западна Македонија на во оваа смисла. Да. Добро, Иле, ви благодарам и за предлогот. Ајде, молим. Предлозите секогаш се разгледуваат, дел од нив се прифаќаат. Ќе видиме, јас ќе ве поканам да останете со нас да гледате редовно телевизија Нова, бумбарна телевизија Нова и да дискутираме за најактуелното и најважното. Добар ден, добро вечер. Паня. Да, повелете. Огромен црн бумбар за првата точка. Да слушнеме и зошто? Па тука не е ништо исто чудно, бидејќи се да само работи на разневитување на Македонија од незиното самостојување. Тие ни го смениа името, знамето, подписници се на Охридскиот рамковен договор, потоа за територијалната подела да ја направиа во Македонија и сега ова. И се надевам дека, знајќи го претседателот Иванов, дека нема да дозволи ова да се случи, што сега го планираат. СДСМ и ДУИ. Црне вашиот бумбар, ако е тоа, се ќе ви се заблагодарам и ќе продолжиме понатаму со друг гледач, кому му велам добро вечер. Некој гласа на оваа линија, само накусо ќе се осврнам на дзидот на Фейсбук, Осман Локи, а за црногорците, добро. Столе Стојчев, голем црн бумбар за првиот предлог, Дритон Шанини црн бумбар, Дритон црн бумбар за сите гледачи на ТВ Нова. Очигледно и вие сте гледач на ТВ Нова, господин Столе, така што ова е малку абсурдно сам за себе да дадете црн бумбар, но и така може. Мартин Стојанов, еден голем црн бумбар за првата тема. Горан Аврамовски, црн бумбар. Горан Аврамовски, каде отиде? Добро. Степче Јашаров, само бакнежини праќа. Пепи Велков, црн бумбар за првата тема. Салеа, огромен црн, како за Заев, бумбар за тема 1. И Мартин Стојанов, еве, еден голем црн бумбар за првата тема. Сулейман Шевкиу, бел бумбар за Заев, мојот јазик, нема потреба некој да ми кажува каде да го употребам. Тој е неговиот став. Јовановска Фросина, тема 1, црн бумбар. Албин Весели, бел бумбар за првата тема.
има прашања, сите прашања кои што не се врзани со оваа емисија, ќе ве замолам да не ги поставувате тука. Даниел Тушев, Црн Бумбар, огромен. Зашто Даниел само? Ќе треба дополнително да ни напишете и ќе биде вбројан. Продолжуваме понатаму. 73 јавувања за првата тема за настанот во водство, од нив 67 црни. Добро вечер. Ало. Со кого имам чест, повелете? Добро вечер. Добро вечер. Со кого зборувам? Првата тема. За првата, каков бумбар? Црн бумбар. Црн е вашиот бумбар. Да слушнеме образложение. А што да слушнам образложение? Нашиот се знае мајчин јазик и толку. Толку нека биде, благодарам. Да. Поздрав и се на... Албански јазик, кој сака во Албанија? Тук се е нашиот мајчин јазик. Не се согласувате со казни до 5000 евра, доколку не го потребувате? Не, никако, никако, никако. За него не си чинува тие казни, не за народо. Народо си избра победник, су победник и така треба да биде. Пала много и пријасно. Ви благодарам за јавувањето. 2402002, 2402005. Добро вечер. Добро вечер. Со кого зборувам? Со гледач од Скопје. Зашто се одлучивте? За првата тема, голем црн бумбар. Црн бумбар и да слушнеме зошто. Па зашто? Значи, може и обратно да биде, значи, казна за албанците кои не говорат македонски јазик тука во Македонија, бидејќи исто не плаќаат струја, не плаќаат вода, не ги почитуваат нашите закони, фискализација, даноци не плаќаат, да се паркирате на пластичарска улица, не можете да поминете и ред други работи. Значи, нашите закони, они воопшто не ги почитуваат, а бараат, значи, преку лепи повече. Значи, прски им дадеме, они бараат рапи. Немам Црн бумбар. Значи, стварно сум и зареволтиран. Црн бумбар за првата тема. Црн, нека биде. Благодарам за јавувањето. Ве поздравувам. Останете со нас до крај. Поздрав до вас, а добро вечер за следниот гледач. Ало? Добро вечер, со кого зборувам? Гледач од Тетово, од Албанска националност. Повелете. Црн бумбар за првиот предлог. Црн бумбар за првиот предлог, со коментар? Коментар, па имаме сите права, ние албанци, и сега не знам што бара ДУИ и господата од ДУИ. Тоа ќе биде се? Да, да, тоа е се. Ви благодарам, еден албанец од Тетово ни остави, еве го бумбарот веќе запишан. Продолжуваме. Овде гледачот се надевам гласал пред да се исклучи. Уште едно јавување во живо пред да се свртам да видам што се случува на Фейсбук. Добро вечер. Нека гласа гледачот. Билјана Јованова ни дава црн бумбар за првиот предлог. Виторио, Виктор, Марчети, Митрев. Зајко Готов си црн ке бидеш, вели тој. Марко Кукич, тема број 1, црн бумбар, зајчето да си оди во Косово. Георги Димитровски, не успеав да видам зашто гласал, ке подоцна ке видам. Елдин Реджепи, Ајмо Зајко, вели тој. Даниел Стефановски, црн бумбар голем како Муртино, тема 1. Каролина Бачевска гласаше со црн бумбар за првата тема и Денис Миленковски исто така со црн бумбар за првиот предлог. Даниел Тушев, ве молам, сакам број да кажам нешто, да се јавам, ве гледам од Брисел, 2402002, 2402005 со префикс 02 предходно. Ме интересира зошто толку голема фобија против албанците, вели Арди Ходај, и нивниот јазик. За општините што слушнав дека немале македонски, нека влезе во вебот на општина, па нека провери, респект за сите. Еве го Викторио Митрев, црн бумбар за првиот предлог. Костадин Гемиджиев, голем црн бумбар за првата тема. Божица Јакимовска, голем црн бумбар за тема 1. Не ми се веруваше дека може да постојат луѓе. Ке ве замолам само, значи, да го вратите ова додека го дочитам. Добро. Добро, Даниел Тушев, повторете пак. Добро, Даниел, 2402002, 2402005 со префикс 02, позивниот за Македонија го знаете, и можете да вртите и да се слушнеме. А секако можете да гласате и тука и да коментирате доколку не можете да не добиете поинаку. Добро вечер. Добро вечер. Со кого зборувам? Тања од Скопје. Уште една Тања? Да. Да, повелете, зашто се одлучивте? Вака, прво сакам едно образложение. Првата точка ме интересира за кого се однесуваат тие 5000 казна евра
Добре. За неупотреба на албанскиот јазик. Дали за секој жител во Македонија што не го говори албанскиот јазик? Добро, тоа сакате да го прашате господин Заев? Не, вас ме прашувам, пошто темата е таа. Добро, значи јас нема да ви одговорам, бидејќи јас платформата нема да ја коментирам. А вие како точка, треба да добиеме одговор ние како гледачи, нели? Добро, 5000 евра значи имате за институциите со 30 со 30, да, и за физичкото лице кое што него користи и така натаму. Добро, можам да ви одговорам, но претпоставувам дека господин Заев ќе треба да излезе и да ви одговори, бидејќи тоа е тоа што тој го прифатил. Вие треба да го поставите убаво, темата да се постави убаво. Не ви е јасно? Доведувате народот во заблуда дека секој што не зборува албански јазик треба да плати 5000 евра. Ги гледаме коментарите на Фейсбук, не е во ред. Голем црн бумбар за темата двојка. Добро, да чуеме зошто. Ме напреднале. Секој е добро. Се надевам ке се чуеме во некои подобри времења. Се надам дека веќе во понеделник ќе ни се јавите. Темата беше сосема јасна и само да ви кажам, господја Тања, за да не сметате, ви благодарам за евувањето, за да не сметате дека сум ве довела во заблуда. Само да ви кажам дека во текот на емисијата ви беше пуштена во целост и изјавата на Бујар Османи, каде што ви беше објаснето сето како треба да изгледа според нив замислата за Македонија, двојазичноста во која мера, 3000 до 5000 евра за кого, како што казна, доколку работите значи таму, доколку сте физичко лице кое што работи таму и не го употребува јазикот, колкава е казната за тоа, двојазичноста на банкнотите, двојазичноста на патоказите, употребата на албанскиот јазик во судските парници, употребата на албанскиот јазик во владата, министрите албанци кога ќе го зборуваат и така натаму. Значи, но очекуваме сите, нели, да излезе господин Зоран Заев и да ни објасни што од ова прифатил тој, бидејќи ова изјава сепак дадена од Бујар Османи како гласноговорник на ДУИ. Тој ни кажа што е прифатено од страна на СДСМ. Нема никакви заблуди, изјавата имавте во целост. Ете така. Дали имаме гледач на линија? Да. Јасно ви е вам се ова што го зборува? Јасно ми е, ама се чудам дали е вистинито или ова чудо. Заев, значи, да предложи казна за 5000 евра. Јас не би му изрекол 5000 години затвор, не 5000 затвор и веднаш да се воведе кривично дело велепредавство. Значи, црн бумбар за ова... Првиот предлог, велите. Предлог. И сакам да кажам дека ова рушењето на државата мора да се преземе мерка. Не може Фршковски цело време работи за рушење државата, ровари толку, значи секаде во цел свет зборува, се преправа, требало тоа да го не каже после изборите ваму таму, тој исто треба да одговара за велепредавство. Мислам, тој не е македонец, само ајде речеме. Дури ми се гади кога рече мојот народ, македонскиот народ, не знам што, уште ми се гади од тогаш кога ги чув тие. Од почетокот ми се гади кога ќе го слушам него, ама сега да изгледот му е така како на бараба, не како на... Немојте, без навреди, само без лични квалификации такви. Да, добро. Ве молам. За Заев да речам, за Заев. Заев, не да е велепредавник, тоа е срам за македонскиот народ. Значи, стварно мора да одговара за ова. Кривично да одговара и да им се провери новија сите што се издајници, да им се провери имотот, колку пари имаат, колку милиона евра имаат, каде им се, што им се и да им се одземе, да се козикува за велепредавство и козикација на имотот. Како од една страна така наречената меѓународна заедница вика кога Србите ги бркаа од Хрватски и тоа и тие се христијани, и овие се христијани. И овие зборат исти јазик, и овие, а овде албанците тоа било за правата, за еднаквоста. Како може еднаквост во бракот може да биде да ти замеша во својата држава да ти бара исти права со твојата жена да има исти права како со негова да биде. Тоа е наша држава пред се. Ако ја почитуваат, ќе живеат. Ако не ја почитуваат, не мора тука да бидат. Значи, секој, ова е Македонија, кој ќе рече под Вардарови од мост тече Вардар, значи тоа е Вардаров мост, не е Савин мост или Дунавски мост или не ти ја знам. Ако му чини добро, ако не, повелибате, оди си кај што ти чини и треба да им се одземе државјанство на тие што зборат вакви, онако, прво не требаше да се дозволи албански партии да постојат. Значи, не требаше албански партии на национална основа. Сите тие што идат фашизам, национализам. Тука ќе ве замолам да застанете, бидејќи минутата истече. Роберт Костадинов ни дал огромен црн бумбар за Заеви, тема 1, Бети Мибра, не го разбирам ова. Благо Евтимов, голем црн бумбар за
Заки и првата тема, Александра Санговска, Црн бумбар за црниот предавник. И не знам уште колку време имаме, дали има време за уште јавување? Добро вечер да кажам некому. Не имаме повеќе време. Баш ми е жал што е така, бидејќи очигледно имаме доста интерес за темите вечерашни, поготово за првата очигледно, бидејќи добивме 102 бумбара за оваа тема. 96 од нив се црни, 6 се бели. 8 јавувања, сите бели бумбари за темата 2. Имаме иште еден црн бумбар, тука не е запишан, не е вбројан од господјата Тања, таа гласаше сепак за првата тема, за втората тема, пардон, иако коментарот и беше за првата тема, така што претпоставувам тоа ќе бидат 9. 102 вкупно бумбари за темата број 1, од нив 96 црни, 6 бели. Во изјавата на Бујар Османи, дадена во телевизиско интервју, тој ни објасни што Заев прифатил. Меѓу другото, казни до 5000 евра за неупотреба на албанскиот јазик. Ова беше црн бумбар, бидејќи така ви одлучивте. Сметате дека ова е најнегативниот настан во изминатите 24 дена. Многу настани вечерва, ако ги следевте дневниците, информативните изданија на телевизија Нова, ве поканувам и понатаму да останете приклучени на оваа фреквенција. Веќе во понеделник дискутираме за сето она што ќе биде најактуелно, најатрактивно викендов. Ви посакувам убав викенд. Пријатно!